Суштината на платформата е да се смени уставното уредување на Република Македонија, тоа значи Македонија од мултиетничко општество и унитарна држава да постане биетничка. За споредба би можеле да кажеме Македонија да постане еден Кипар, само што Македонија не е остров, вели претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во интервју за емисијата Еден на еден на Хрватската национална телевизија. Значи, интенцијата на платформата од Тирана е тие 20% да се променат, албанскиот јазик да биде исто македонскиот, и со тоа се ускратуваат стекнатите права што ги има во Македонија. Бидејќи турците имаат општина каде службен јазик е турскиот јазик, училиштата се на турски јазик, немаме ромска општина каде што ромскиот јазик е службен јазик. Службениот весник е на ромски, школите се на ромски јазик, исто така и србите имаат општина на српски јазик, така што со платформата од Тирана тие права би припаднале само на една заедница. Само албанците би имале права, вели Иванов. Запрашан како ги коментира заговорите за конфедерација на Македонија, Иванов одговара дека тоа е она што ги предизвика и илјадници граѓани повеќе од месец дена да се на улиците. Со таа тиранска платформа Македонија престанува да постои каква што ја знаеме. Се ова длабок расцеп. Тогаш граѓаните со сигурност се сомневаат во намерите на тие што ја подготвувале таа платформа. Целта не е да се одбрани Македонија, туку Македонија да биде приодна фаза во создавање, можеби ќе кажам потежок збор, на трета албанска држава, изјави македонскиот претседател. На прашањето како и дали Европската унија може да помогне во решавањето на политичката криза во Македонија, Иванов вели дека на Министерскиот совет е отворено прашањето за платформата од Тирана, но тоа јавно не се соопштува. Не можат јавно да ја осудат затоа што би настанали и проблеми за главниот актер, односно за Еди Рама. Во Албанија би било проблем кога тој би се повлекол од таа платформа, така што состојбата е сега многу покомплексна отколку што беше претходно, изјави претседателот. На прашањето како гледа излез од политичката криза и дали нови избори би представувале решение, македонскиот претседател вели дека состојбата на некој начин сега е блокирана, но и дека влијанието на надворешните актери е премногу силно. Потоа да се каже дека приоритет се европските реформи, а не туги платформи. Тие туги платформи доведуваат да се создаде влада што ќе биде уцената и која нема да ги исполнува барањата на граѓаните. Во Македонија имаше над 90% поддршка за Европската унија. Сега таа се сведува на 70%. Продолжи да паѓа затоа што се гледа немоќта да се најде решение, бидејќи се бавиме со последиците, а не со причините, вели Иванов, предупредувајќи за последиците од кризата и можно нејзино пресликување во други земји кои се во слична состојба. Заев е пред се многу исплашен, приплашен, затоа што очигледно не го испорачал тоа што се очекувало од него, влегол во туѓа игра во која што не може сега да излезе. Тој сега прави грешки. Кога човек исплашен, прави грешки. Тие негови грешки сега го внесуваат во многу потешка состојба од она кога почна се вова, кога сакаше преку снимки, кои како што тој вели, ги добил од странски служби, да е сруши легално избраната влада на Република Македонија, изјави македонскиот претседател. Иванов посочува дека лидерот на СДСМ Зоран Заев 67-те потписи ги добил под уцена од албанските партии да прифати платформа која, како што нагласи тој, е донесена во кабинет на премиер на туѓа држава. Доколку јас дадам мандат на некој што прифатил платформа на туѓа држава, согласно нашиот кривичен закон, членот 308, ја рушам независноста на државата. Во членот 308 изричито стои, тој што би ја довел државата во подредена состојба и зависност на друга државност, се казнува до 5 години, вели македонскиот претседател.